Така требаше да... Добро вечер на сите. Прес-конференција после надпревар од Македонија, Англија. Селекторот Благоја Милевски тука за да одговори на ваши прашања. Пошто гледаме само едно женско тука и без да сакам му даваме право да праша. Јана, повели. Океј. Океј. Неискористена шанса. Повели за прашање. Prashanya Dali, do we need interpretation into English for someone? We do. Okay. Press conference now after the match of England against North Macedonia. We have the coach here, and the question, the lady was given the floor, but she refrained from asking. So, but she will use the chance next time. You need the interpretation, sir, right? Okay. Okay, thank you. Повелете. Please. Зоки Мишевски, повели. Селекторе, честитки за позитивниот резултат, честитки за ангажманот. Пред малку на пресконференцијата на селекторот на англиската репрезентација на прашањето како го виде моментот со вар одлуката, англискиот селектор беше неодлучен и рече дека не му изгледаше тоа како пенал. Како вие го видовте тој момент од теренот и дали имавте можност да видите снимката? И можете ли да го коментирате и предходниот спорен момент во англискиот казнен простор? Благодарам. Не би го коментирал ни едниот ни другиот момент, затоа се тука судиите, затоа е тука варот, така да што ќе одлучат судиите на нас да го почитуваме. Congratulations for the performance and for your engagement here. When the coach Southgate was asked about the VAR, he was not kind of decisive just recently. Did you have a chance to look at the penalty, and also did you have a chance to look at later on the screen? The answer was by the coach, I do not have any comments. That's why we have referees here. So if they decide that the VAR decides that, so we have to accept that. Повели Александрович. Благодарам. Селекторе, честитки за добриот резултат. Ако ја земеме ланската година, имаме нерешени пораз, ја завршуваме некоја символика и оваа година со нерешен резултат, раменна победа секако, и пораз напредуваме ли во тие 365 дена и една рекапитулар краток ако може за целосниот исход на овие квалификации. Благодарам. Секако дека прво благодарам на честитките. Дали микрофонот изгледа не работи, ама нема везе, се слушаме, нели? Што се однесува до цела оваа година, ја би се осврнал и малку порано. Значи, овие скоро 2 години и 3-4 месеци, не само што напредуваме, него напредуваме заедно со подмладувањето на репрезентацијата. Дојдовме до некој си зенит за 7 до 8 месеци со баражите, нели, и плей-офот. Излековме група за овие квалификации која мислам дека и сам да ја составав потешка да сакав не можев. Но сето она што го покажа момците без разлика на многуте нови млади играчи кои ги вклучивме посебно од септември, октомври и ноември сега, не можеме да не бидам задоволен. Мислам дека не само јас, мислам дека и Македонија треба да биде горда на овие млади момци, затоа што покажа како се бори за македонскиот дрес, да се спротиставиш на репрезентации како Англија, Италија и Украина. На ваков начин
Јас пак ќе кажам, не можам да не бидам задоволен и од надпреварот што го одигравме во Рим пред 3 дена. Но и денеска, тие прекини на кои мора да работиме, али ајде ќе им одбијам на таа младост, на тоа неискуство на играчите и пак секој чест на нив. Не чека доста работа, не чека сериозна работа за да дојдеме у ситуација да бидеме уште поконкурентни на едно ниво какво што јас сакам да стигнеме. Далеку сме уште многу и од Англија и од Италија. За Украина не би рекол, затоа што одигравме 2 феноменални надпревари и тука највеќе ми е жал што најмалку заслуживме, па мислам дека ако не поише 2 до 3 бода, сигурно. Тие 2 надпревари, и тоа ми е највише жал, зашто не им се награди трудот на момците. И ништо, ни останува само работа и да не води оваа енергија што ја имаме сега. Колеги, уште едно прашање. Right, let me just interpret this. The question was, we finished the year like the last year with a draw and with a defeat, but this is a draw which looks like a victory for us. So how do you assess the 365 days in the past? And the coach said, yes, we were trying our best. We finished this year, 2.5 years. We work 2 years and 3 to 4 months now. We are making progress. We are trying to push some young players and to make the team younger. We had a zenith of 7 to 8 months here. We have chosen a very difficult group. If I had done myself, I couldn't have done it more difficult. However, we have new young forces now, and I cannot say that I am not satisfied. Macedonia should be proud of their players, and to play against England, against Italy and Ukraine is a very difficult way. So also I cannot be unsatisfied with the game in Rome that we had 3 or 4 days again. We have to work, we have to continue with the efforts, and many serious steps are ahead of us. As I said, for the Ukraine matches, we were very equal with them. We had chances. It was pity that the guys were not rewarded with that. So a lot of work is ahead of us. Поле Александр. Благодарам. Уште едно кратко прашање. Селекторот се создаде ли таа млада селекција сега, млад костур, бидејќи следуваат сега пауза, пријателски надпревари, па Лига на нации. Тоа е тоа што треба да го очекуваме како јавност, за да нема после, нели, не беше вака, беше така, обично знаете, критички настроена јавноста. Јавноста е тука да го каже своето мислење, ја го почитам секое мислење, но ние си имаме план, имаме цел. Овие млади играчи покажуваат дека не можеш да не рачунаш на нив, покажуваат квалитет, покажуваат талент, потенцијал и што е најважно, карактер. Така да, тоа е тоа, уште плюс 2-3 играча кои не недостасуваат, а се во поширокиот список, и тоа би требало да биде ростерот малце поширок за виднина. Right. Can we say about the roster, about the skeleton of the team? We had now a break and then several friendlies, League of Nations matches, etc. The audience and the people outside are criticizing, of course. They want to see progress here. And the coach said, I appreciate every opinion. We have young players with us. They have shown quality, talent. They have shown potential. And above all, they have shown character. And with 2 or 3 more additional players, we can round up the roster for the future. Следно прашање? Поели Бошев. Нека биде последно, пошто гледам дека нема. Добар вечер, селекторе. Дали од сегашниот играчки кадар може да се каже дека некои играчи едноставно ќе бидат, нема да бидат повеќе со репрезентацијата? Во иднина, според овие квалификации што го одигра, што покажа. Јас не сум во ситуација да се откажам од било кој играч кој има квалитет да помогне на тимот, затоа што ростерот ни тој што ние
и овие момци што се во ростерот 60 до 70% од нив немаат минутажа, имаат проблеми во своите клубови, но тоа го тргна сето на страна и покажа дека не им е битно дали играат или не играат во клубовите. Него најбитно е кога ќе дојдат тука да го дадат својот максимум за Македонија. А кога не сте во надпреварачка форма, многу е тешко да одговориш на предизвикот на многу послаби и на многу пониско ниво репрезентации него што е се репрезентациите во нашата група. Тој податок првпат го изнесо, зашто гледам некои поголеми репрезентации се жалат на надпреварачката форма, иако играчите им се во топ форма, во топ минутажи, а нашите момци, сега причините не навлегувам зашто немаат минутажа во клубовите, но мене ми е најбитно кога ќе дојдат они тука да го дадат тоа што го видовме вечер. Затоа уште поголема тежина имаат перформансите што ги покажуваат тука. Ја може да сум малце и досаден некогаш што секогаш ги фалам, а не можам да не ги фалам затоа што кога знам еден Барди или Елмас кои имаат минимална или никаква минутажа, а да не зборам за Алиевски. А тие момци не 100, не од 300% дават за репрезентација. Така да, за подетални анализи и ке се навратам малци на прашањето за или мислењето или критиките на јавноста. Не, овие момци и кога не им оди, и кога не се на нивото, не треба да се критикуваат. Затоа што тоа што го покажуваат на терен е можеби 60% од тоа што го можат. Али кога не си во надпреварачка форма е многу тешко ментално да бидеш на ниво на квалификации за европски квалификации. А да не зборам, кога пред вас го имате можеби противник кој е број 1 сега не само во Европа, ајде не број 1, можда меѓу 3 у светот. Англија, Италија и тука е Франција. Четврта не гледам. Подобра од овие што ги имавме ние во група. Затоа може да критикува кој сака, може да го кажува своето мислење кој сака, но овие момци секоја чест за нив. The question was, can we expect that some of the players will be sidelined and would not be called up again to play for the national team in the further qualifications? The coach said, I'm not in a situation now to give up players who show quality here, and more or less that's the roster, that's the skeleton that we have. I must admit and tell you that 60 to 70% of the players have difficulties in their clubs where they play because they are not included in their teams. And so most important thing is when they come here and play for Macedonia to give their best, to give all they can. And this is what we count on. This is what we want to see happening, and that is not an easy way to go through. Some of them are also complaining about their form because they are not standard in their teams, but nevertheless, because not being standard, that does mean that also they can give their best here on the pitch when they perform for the country. And I always praise them. I say good things about them, especially for Elmas, for Alioski, not to speak about Bardi, etc. They give 300%, not 100% of their best. So the public wants to see and want to know, criticize further, but on the pitch they are even ready to give more than they can. And if you're not in a good form, it's very difficult to present yourself in a proper way, because we had fights with England, with France and Italy. These are the three teams actually that are among the best. So the best and the whole honor goes to our players. Благодарим. Мила, приятно. Успеси понатака.